Вторник, 2 јули, кратки вести во 12 часот. Охриѓанецот Леонид Тодороски е меѓу шесте талентирани средношколци кои ќе ја претстават Република Македонија на Меѓународната олимпијада по математика, што ќе се одржи од 11 до 22 јули на Универзитетот во Бат, Англија. Во интервју за Супер Радио и Охрид Прес вели дека ќе даде сѐ од себе и дека се надева на добар резултат. Покрај Леонид во тимот на младите математичари се и Дамјан Давков, Алексиј Тасиќ, Никола Цветановски, Бранко Јангеловски и најмладиот меѓу нив Ивано Божиновски. Македонските тимови на олимпијади веќе неколку години постигнуваат огромни успеси на најпрестижните светски натпревари и редовно се враќаат со медали. На аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид вчера пристигна првиот лет на релација Белград-Охрид. Ова е само продолжување на успешната сезона од минатата година, кога бројни гости од Србија ги користеа поволните цени со овој авиопревозник за да уживаат на брегот на Охридското езеро. Според најавите, Ер Србија ќе лета до Охрид во среда и понеделник во 14 часот и 35 минути и во петок и сабота од 2 часот и 15 минути. Српскиот туристички пазар е еден од најзначајните за македонскиот туризам. За тоа говорат и последните бројки, каде е забележан раст на српски туристи, и тоа за 19% во 2023-та, споредбено со 2019-та. Вчера попладне избувна пожар на потегот кај тумбата над Винарска визба, на потегот помеѓу булевар Железничка и улицата 8 Март. Според видео материјалот испратен до редакцијата на Охрид Прес, гореше трева. Командирот на Територијалната противпожарна единица Охрид, Борко Јанкуловски, неодамна за Супер Радио изјави дека и покрај високите температури периодов, единицата за среќа не бележи голем број пожари. Но сепак, за да не дојде до несакани последици, тој уште еднаш апелира до граѓаните да се однесуваат совесно и одговорно и да ги почитуваат препораките на надлежните институции. Потсетува да не се пали оган на отворен простор, што е строго забрането и казниво по закон. Времето денес променливо облачно со услови за нестабилност. Максималната температура во Охрид до 28 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.